Малку по-комплексно прашање. Значи, единиците на локална самоуправа се финансираат од собствени средства, каде што најголеми во случајов се даноците, данокот на имот, данокот на наследство, данокот на подарок, разни комунални такси, комунали, така наречени, за изградба на нови објекти, што е многу значајно за градот Скопје и скопските општини, но и не е толку значајно за сите други. И тоа им се собствени приходи. Споделени приходи општините имаат од данокот на додадена вредност и од персоналниот данок. Со тоа што данокот на додадена вредност, после долги години на убедување и преговарање со централната власт, успеавме да се договориме да се направат мали измени во законот и од 4,5% колку што беше во предходниот период, да успееме скалесто да се накачува секоја година. Оваа година е тоа 5,5%, а до година ќе биде 6%, што е максимумот согласно овој закон, иако ЗЕЛС постојано бараше минимум 10% од ДДВ-то. Има специјални формули по кои што се разделува, исто ЗЕЛС имаше големо влијание на изработка на таа формула. И персоналниот данок, кој е многу убаво решен и кој што до минатата година до промена на законот изнесуваше 3%, и кој исто така скалесто се покачува по 1% годишно, годинава е 5, до година ќе биде 6%, меѓутоа не од самиот данок, него од она што државата ќе го собере. Тоа значи 100% од она што државата ќе го собере, 94% остануваат у државата, а само 6 ќе одат до година во единиците на локална самоуправа. Значи да не помисли некој од вашата публика дека станува збор за огромни средства, не, минимални. И персоналниот данок се дели на тој начин што ако јас, например, живеам во Обштина Аеродром, а работам во Обштина Карпуш, од мојата плата средствата од персоналниот данок ќе одат во Обштина Аеродром. Значи се делат согласно местото на живење, заради тоа што, нели, мислиме дека е важно таму кај што живеете, општината да добива одредени средства за да може да ви овозможи подобри услуги. На работа сте затворени во канцеларија, не ви треба од таа општина никаква помош, меѓутоа таму кај што живеете се очекува општината да даде нешто повеќе. Тоа се споделени даноци и блок дотации и наменски дотации кои што почнаа да се исплатуваат на општините со почетокот на имплементацијата на процесот на децентрализација, значи во 2005 кога почна, беа сите наменски дотација, 2007 кога како као наречена втора тура на процес на децентрализација, почна да се исплаќаат блок дотации и наменски дотации. Блок дотации подразбираат дека општините се одговорни за исплата на плати на сите вработени и имаме блок дотација за образование за основно и средно, блок дотација за градинки, блок дотација за културните институции и наменска дотација за противпожарните служби. Во сите овие 4 категории имаме проблем. Со недостаток на финансиски средства, со недостаток на капитални вложувања од страна на централната власт, со недоволно средства, особено минатата и предминатата година, кога цената на струјата дивееше, не добивме соодветни средства за да ги платиме трошоците за потрошена електрична и топлинска енергија во училиштата, во градинките, во... Кај пожарникарите имаме исто голем проблем. Иако согласно закон се вели дека на секој 1500 жители општината треба да има обезбедено на еден пожарникар, сегашната состеба е дека, иако согласно таа методологија би требало да има негде 1400-500 пожарникари, во државава има едва 700 пожарникари, и од тие 700, голем дел платите ги исплаќа самата општина, бидејќи наменската дотација не ги покрива сите средства потребни за исплата на плата.
ne stanova zbor tuka za kupovanje na oprema, za kupovanje na vozila i slični raboti, zboruvame samo za isplata na plate. Što znači, koga zboruvame za proces na decentralizaciji, veli me deka sme trgnali ubavo, i da, trgnav me ubavo, меѓутоа треба да разбереме дека сега сите овие блоки наменски дотации само поминуваат низ сметката на општината и завршуваат во училишта, во градинки, во културни институции. Значи, општината нема многу комоција да работи со тие пари, нити да ги распоредува согласно своје размислување, своји потреби и слично.